Благодарам. Почитуван премиер, овде немаше одговор на прашање за да бидеш задоволен или не. Имаше само поставување на прашање. Веројатно ви фали како професор да поставувате прашање, ама сега сте во улога во која што треба да ви поставуваат прашање, не вие да поставувате. Така да, јас зборувам за сегашната моја позиција, од која што можам да поставам прашање. И не спорам апсолутно за квалитетите на Сања Божиновска, за енергетиката, за компании, за фирми и така натаму. Апсолутно не спомнав во прашањето. Јас само спомнав дали, кога ја поставувавте да биде министер, сте разговарале на оваа тема или не, бидејќи во јавноста излезе немам пасош таков, па имам пасош, па сум кажала, па не сум кажала, па адвокатите ќе прашам дали имам бугарска самосвес или не. Еве ја декларацијата, која што ја има дадено, во која што вика дека име, презиме, таа и таа, јас имам бугарско национално сознание, дека сум со бугарска самосвес. Ова е документ. Еве го, еве личната карта од Бугарија, ова заради подписот го покажувам, бидејќи е исти подписот и на документот и на... Еве и од Чешка еден документ во кој што исто така има подписот Сања. Значи, ова е само заради тоа дали ја лажеле јавноста, односно дали министерката не се однесувала чесно кон јавноста или не. И тоа беше конкретно прашањето. Инаку, дали сега за фирми, во реки и така натаму, за некои други прашања, еве, и на тоа ќе ви одговарам, иако не треба ја да одговарам. Истите фирми кои што беа носители на набавката во рек се носители и сега. И не само таму, во уште многу други работи и постапки кои што има. Ама тоа не е наша работа. Затоа јас конкретно прашав за една ваква ситуација, за која што не добив одговор, окей, и тоа е... И тоа е одговор. И не добивањето на одговор. Благодарам. Сега овие ќе ги оставам за сите пратеници за може да ги поделите, а секако ако вие немате декларацијата и документите и на вас ќе ви дадам примеров за да